Добро вечер, драги мои, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова шанса да станете лото милионер. А вечерва нашата седумка изнесува над 1 200 000 евра. Што сѐ може да се направи со оваа сума, ве оставам да размислувате во следните минути, а ние пред да ги извлечеме среќните лото броеви, да ги поздравам членовите на комисијата кои што се со мене во нашето среќно студио, кои што секако дека ќе се погрижат за регуларноста на извлекувањата. Добро вечер за вас, добро дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Дали е направена она потребна проверка, дали можеме да започнеме, Билјана? Ти благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да започнеме на твој знак и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Да се надеваме дека вечерва ќе славиме за голем број на лото, но и Џокер добивки и секако тука ни е нашата фамозна седумка, која што, како што кажав на самиот почеток, изнесува над 1 200 000 евра. Започнуваме веднаш. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното 12-то коло е 5 578 440 денари. Има одиграно 185 948 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2 789 220 денари и фондот за седумка над 74 200 000 денари, односно над 1 200 000 евра. Извлекувањето може да започне. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, да видиме како ќе го стартуваме ова наше најново лото извлекување. 28 е првиот вечерашен број. Запишете го бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Го извлековме бројот 36. Го извлековме бројот 36. На ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. 28, 36 и 8. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на четвртиот вечерашен број, а тоа е бројот 22. Заокружете го бројот 22. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 300 денари изнесува оваа добивка. На ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Овој број ни донесе сега за сега неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број, а тоа е бројот 27. Заокружете го бројот 27. Многу петки, многу четворки, една шестка. Ајде. Уште само еден број до крајот. На едно место се чека само еден број за седумка. Последниот извлечен број за вечерашното коло е бројот 20. Да видиме што ни носи овој број. Уште шестки, вкупно имаме три шестки, многу петки, многу четворки, седумка вечерва нема, како што можете да видите. Ова се среќните броеви: 28, 36, 8, 22, 18, 27 и бројот 20. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 18, 20, 22, 27, 28 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва немаме седумка, но со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 208 062 денари. Со пет погодоци имаме 153 добивки со вредност од 2720 денари и со четири погодоци имаме 2362 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 74 900 000 денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, неколку шестки, многу добивки со 5 и со 4 погодоци. На останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Секако во следното коло играме за нашата фамозна седумка. Нашата премија ќе изнесува над 1 120, над 1 200 000 евра, како и да е, нашата премија се зголемува од коло во коло над 74 900 000 денари. Толку очекуваме да биде фондот на седумката во следното лото извлекување. Затоа уплатете ги своите седум среќни броеви, бидете постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Е, сега имам супер вести за сите оние кои што сакаат големи добивки, и тоа од megawin.mk. Големиот кеш џекпот се врати на megawin.mk. Го подигнуваме нивото на добивки со награден фонд од 2 500 000 денари. Играјте, пополнувајте ја скалата и освојте сигурна награда на крајот од неделата. А само сега, доколку ги играте игрите со Барлинг Џекпот, ја пополнувате скалата два пати побрзо и се искачувате во нивото уште побрзо на патот кон големите добивки. Затоа кликнете веднаш на megawin.mk, вклучете се во игра, имате шанса да си освоите фантастични добивки, како што кажав, награден фонд од 2 500 000 денари. Кликни веднаш megawin.mk. А сега време е да ја проследиме и нашата анкета. Ги прашавме жителите од Свети Николе дали веруваат во среќата и дали ги играат игрите на среќа Лото 7 и Џокер, па ајде да ги слушнеме нивните одговори. Надежта секогаш грее, а особено кога во прашање е лото на Државна лотарија. Порано или подоцна раката на среќата ќе допре секого, а лото играта нуди добивки кои го менуваат животот. Вака размислуваат и во Свети Николе, каде Државна лотарија и лото се дел од убавата страна на животот. Дали верувате во среќата? Да. Да, бе, како не верувам. Па верувам ако ми дават. Верувам. Среќата си е Божја дар. И треба да веруваш секој пат во неа. Дали верувате во среќата? Веруваме. Дали ги играте игрите на среќа Лото 7, Џокер? По некој пат играм лото, по некој пат. Кога имам време, играм. Да. Да. Играм, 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 повремено играм, тие грепки играм. Играм ја лото и добивам. Свети Николе за играчите на лото е зона на среќата, бидејќи овде е освоена една седумка на ново лото 7 од 34 и една џокер премија со шест погодоци. Играј одговорно. Игрите на среќа не се наменети за лица под 18 години. Така, Свети Николе е среќен град кога е во прашање играта Лото 7, со оглед на тоа што, како што слушнавте и во самиот прилог, имавме една седумка, вредна 275.000 евра, тогаш толку изнесуваше нашата лото премија. Поздрав и уште еднаш честитки до среќните добитници. Никогаш не се знае со среќата, затоа верувајте во неа, бидете постојано во игра, уплатете ги своите седум среќни броеви, бидејќи можеби токму вие ќе бидете следниот лото добитник. Е, сега стигнавме до нашата Џокер игра. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај, следува џингел, а потоа можеме да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Да се информираме заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 673.380 денари. Фондот на добивки е 336.690 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 220 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ајде, ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Да видиме која ќе биде вечерва среќната Џокер комбинација. Ова се броевите. За почеток запишете го бројот 8. Па бројот 5. Бројот 1. 2. 5. И 7. 851257. 851257. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Не сме лоши, имаме една петка, вредна 43.968 денари. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност 121.984 денари. Со три погодоци имаме 37 добивки со вредност од 1188 денари. Со два погодока имаме 401 добивка со вредност од 110 денари и со еден погодок 3895 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува 1 267 000 денари. Ете. Уште еднаш честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене, се гледаме идниот пат. Чао!